И домашни и странски компании и годинава на меѓународниот сајм за мебел кој се одржува до 26 март на Скопски сајм. Една од домашните компании кои овде традиционално со свој штанд се представуваат е фирмата, односно компанијата Мебел SF од Струмица, која што покрај во Струмица исто така има свој изложбен салон и во Скопје. Пошто е препознатлив, односно уникатен годинава овој штанд на Мебел SF Струмица, која што повеќе години се представува на овој мебел, зборуваме со менаджерот Ѓорги Христов. Добар ден, господине Христов, вие повеќе години се представувате со свој штанд на овој сајм, меѓутоа која е уникатноста годинава, пошто сте препознатливи, односно автентични? Добар ден. Значи, како и секоја година, ова година представуваме дел новитети. Значи, традиционално најмодерен мебел што моментално последните трендови се бара во нашата држава, се модерен мебел во неколку варианти и класичен мебел. Новитети ова година имаме во двете категории, категории модерен мебел и категории класичен мебел. Нашата компанија е најпозната по добрите дизајни и квалитет на кујните и дневните соби што доаѓаат со тоа. Рековте дека произведувате и класичен и модерен мебел. Колку се купувачите или потрошувачите во Македонија заинтересирани да прават комбинација од овие два стила? Па, всушност, најновите трендови се мешање на двата стила и најчесто, значи, зависно од желбите на купците или од нели препораките на нивните лични дизајнери, ние сме тука да се изработи тоа што го баран нашите купувачи. Кои се бенефитите, односно придобивките кои што може да ги почувствуваат потрошувачите со купувањето на производите од Мебел SF? Нашата компанија е позната по исклучително висок квалитет на мебелот. Сите материјали што се вградуваат во нашите производи се од европско потекло. Едино домашно производство е работната рака, тоест дизајнот и производството на нашите производи и нормално за дадената цена добиваат добар квалитет. Се уште сме на почеток на сајмот кој што ќе трае нели во следните неколку денови. Како сте задоволни од посетеноста, заинтересираноста од страна на купувачите? Како тече комуникацијата на вашиот тим со нив? Дали прифаќаат некои совети можеби во однос на естетиката? Значи, уште е рано да кажеме, денес е прв ден, обично треба да помине 2-3 дена да видиме дали овогодинешните модели се повкусна купувачите. Нашите анкети, направени од предходно, зборува дека треба да се. Па останува да почекаме до крај и да видим. Споменавме и во најавата дека имате изложбен салон и во Струмица, и во Скопје. Што е со социјалните мрежи, вашата веб страница? Каде всушност може заинтересираните купувачи да ве најдат па да погледнат нели на интернет што е тоа впрочем што се нуди? Така. Значи, на електронските медиуми може на било кој медиум да се напише Мебел SF. Дали Facebook, интернет, Instagram, YouTube, нема секаде. А доколку клиентите сакаат да не посетат во живо, имаме два изложбени салони во Струмица и во Скопје, каде што со наши архитекти може да поразговарат, да добијат информација стручна за дизајнот, за распоредот и за цените на кујните. Така, што е оно што е сезонава најактуелно во однос на бои? Веќе за стилот споменавме дека купувачите барем во Македонија сакаат комбинации, меѓутоа во однос на боите зашто се најмногу заинтересирани? Па, најновите трендови веќе повеќе години се бои, значи не дрво декори, поредко се бараат декори во дрво, се бараат повеќе бои и тоа во две варианти, во мат и во висок сјај. И ова година презентираме неколку колекции на нови бои. Еве, тука сме баш пред овој штанд, каде што е презентиран најновата боја лате во комбинација со макијато. Исто така е доста добра комбинација со неколку посветли бои. И исто по мене, доста актуелно е мешање на боите со светли дрво декори. Дали им давате вакви совети на купувачите кога, например, ќе дојдат во вашите салони? Нели тие се одбрале или се одлучиле за некаков стил? Прифаќаат ли совети во однос на бои, комбинација? Најчесто да. Значи, кај нас карактерично е тоа, дека после добриот разговор со клиентот, за да се разбере што всушност сака клиентот,
Ние му даваме предлог решение, значи во 3D се црта, каже што клиентот може да го види кујната или другиот мебел што ќе се произведе за него, да се направат дадените измени и да биде се завршено добро, без никакви непријатни изненадувања за клиентите. Господине Христов, јас ви благодарам за одвоеното време. Ви оставам и понатаму да комуницирате со вашите клиенти, а ние остануваме и понатаму на сајмот за мебел на Скопски сајм.